И поздрав сите, сум Љупчо ХД и денеска снимаме повторно на New City серверот. Како што гледате, 195 играчи во моментот, значи ќе качи сега 200 играчи. Малце ми лагира, нема проблем, нема врска. Ставив некој нов HUD, како Razer HUD или нешто така што е, само малце. Е, сега би требало да се слушам подобро. Значи, како што гледате, зема сега пети ранг Балас. What the fuck, зашто отидам? Нема врска. Пети ранг Балас земав, имам и ЛЦН земено и МД, ќе ви покажам со слики на екранот, треба да имате. Од тие ранкови што земам и реков, ајде ќе... What the fuck? Што е со FPS? Ќе рпаме до лидер, затоа што со приватната... Колку што само за да врзам некој, what the fuck, МГ на Ф има. МГ на Ф, добро, нема врска. Значи, ќе видат админи, односно лидерот ќе се среди. Значи, се што сакав да кажам денеска овој клипче, зашто? Затоа што земав на три места веќе пети ранг и рпам цело време. И како што знаев, џабе, админ петка не ме ни следи, ни гледа, ни ништо. Тоа е шит, нема проблеми. Ајде, реков, сега ќе цело време. Цело време ќе рпам, само. Сега, значи, ставив и графика и се на минимум. Сега можеби нема да биде ова графиката, но морав за да можам да зборам, да не ми сецка, ме нервираше. Значи, се што сакав да кажам денеска е тоа што дека на три места веќе земав пети ранг и лидер, односно админ петка, не ме теста и не ме теста. Не ме теста и не ме теста за лидер, затоа што немам појма што е проблемот. Значи, цело време рпам, правам се што треба, сега ќе идеме кај Гхето, Гето или како и да се чита, да се изговара, што не е проблем да се изговара, важно е да се знае да се рпа. Ја рпав, земав на три места веќе пети ранг, сега ќе одам и на други места да земам пети ранг. Не знам што е проблемот, зашто не ми даваат лидер. Значи, тоа сакав да го кажам денеска во ова видео, дека џабе рпам, џабе се, не ми дава никаква шанса. И со приватната џабе ја купив за да рпам, ништо, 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 ништо. Ништо, значи, не се случува, како да кажам, не ме ни следи некој админ петка, ништо. И, значи, тоа сакав се да ги кажам за во видеото. Се што сакам да зборам е тоа, за тоа што не ме тестаат за лидер, а цело време рпам и го утнав патот. Его Марк Мартинес, имам цело време ингеме, не знам дали рпа, али цело време ингеме. 24/7. Ќе одиме сега Балас, само што го утнав патот, требаше малце подоле да идам. Е, го поздравувам Марк Мартинес и сите останати. Графика ми е на минимум, извинете, но морав ова да го направам за да не ми лагира, бидејќи компјутерот ми е срање и ќе ми експлодира. Значи, сега ќе одиме да видиме Гхето, зашто викаат, или Гето, што и да е. Значи, цело време рпам, се обидувам се, преска бев во МД, имаше пети ранг двајца и овие што се со трети ранг или втори, како беше за доктор. И ме зимаат, јас се онесвестив со меду, направив се дека сум несвестен, меду тру. И овој што е лидер, он, what the fuck, лидер, ранг пети. И мене ме зимаат, ме носат во количка, нема врска што чекав 20 минути, затоа што не за да направат меду тру. И после, ту не можам да кажам од овие што замараат. Мислам, не замара овој, преска рпав, не знам. И после ме носат во операциона сала и двајцата пети ранг што се застануваат во ќош и пишуваат она за раце да ги скрстат и му пишувам на овој: "Дојди бе, рпај малце тука за да ме олечите ингейм." И ми вика: "Не, тоа мене не ми е работа, мене ми е работа да ве гледам само како работите." Пети ранг му е работа да гледа како работите, а не да помага за да ги олечи сите луѓе што доаѓаат. И не знам што да кажам, значи, се разочара. Двајца Петринг, двајцата нубци, не знам, мед утро да направат, кога ме носеа во количка, место да пише, нели, медо и на крај труд, дали ќе успеваат да ме качат или не. Поздрав до Димитар Стојановски, Димитар Стојановски, значи, мед утро се да направат. Овој само донесе количката со медо, вика, ме ја зима количката и воедно ја бутка до Љупчо и одма го качи, го однесе и толку. Беше од пети ранг тоа го кажуваше и после само си застана и ме гледаше. Што ропа другите, а другите не знае ни мед утро да направат у болница. И не знам друго што да ви кажам, значи, тоа беше. Двајца колеги сме, what the fuck. Значи, не знам друго што да ви кажам, се обидувам да рпам. Не знам, изгледа овој дека снима малце, изгледа ова МГ беше или не? Ај ќе трол. Мислам дека не е МГ, what the fuck, што зборам, не е МГ. Нема оста да зборам, леле. Значи, тоа беше се за ова видео, сакав да ви кажам дека рпам и за џабе рпам курси и бричам цело време in game 7. Кај ми се сатите? 1357 сати имам. Значи, џабе рпам, џабе се. И тоа беше се за ова клипче, се гледаме во наредното. Поздрав.